Добре ден на сите и добре дојдовте во GTA 5! Речив да правам како car review, пошто сега им има нов апдейт, а се вика Finance and Felony, така... Да, тоа е, а така да има три коли, тоест, не, шест изгледа има, пет или шест. А сега решив да го правам риперот. Така да, ајде да го направиме преак. Ајде бе, кај е? Јао, и воу, холи шит. Холи шит. Ова е факинг Ламборгини Хуракан, така да. Леле. Види го кави се бандажите, what the f... Holy shit. Чеј, ајде да го запалиме за звук. Holy shit. Внатре е... О май гад! Леле... Пријако е, холи шит! Добро, ајде, ја кидам да ја правам. И ајде да почнеме! Ја сум Винку, чудното дете, со облака мајци во лете. Окей, ајде, рипер, what the fuck? Кака е сумја, окей. Армор, 50.000 брейкс. Најдобри, а енджин. Ова ќе биде експлозив, не фала. Хорн. Мега стои та. Уф, ксенон се знае. Не он ќе да ставам или не, ќе ставам секаде. Ќе ставам... Оринџ. Пошто сакам да ми е портокалова. Тука имам ова плейт. Винку де, се знае, така мислам. Се знае. Мат. Да ја правам мат или не. Знам како ќе стои ова мат. Ово добро, ова е мат, да видиме се металик како ќе стои. Не, ова, дефинитивно ова. Оке. Металик. Че ова е с... Што е ова? Аааа! Ова е внатре! Чеки, тоа е? Да, тоа е внатре! Оке, тоа е... Тоа е кул, тоа е факинг кул. Одиме спойлер. Уф, ово е така, чеки. Без или со? Ама, сакам да е райсер, сакам да е райсер! Не, значи ово е не. Ово е м... Чеки, со ова ќе стои боле или со ова? Ја би... Не знам со кој дидам! High level spoiler. Ха. Чеге. Сој или... Сој, ајде сој. Суспеншн. Ова или ова. Ајде ова се знае, ајде ја тука се ке се мислам. Transmission full. Turbo. Одма. Wheels. Сега. Wheel type. High end. Oh, sorry, не, че. Че да дам. Оу, шит. Не. Никако. Видиме кои стоят најбали. Овие, че ја дам. Овие се од не, окей, некако. Овие може, ама не, чеки. Уф, овие, да, овие може. Не, овие,
овие се тие. Овие се тие, овие ги ставам. Тие се ги сакам, will color ќе си ставам red. Да ставам red или orange. Orange. Тајер дизајн. Да ставам. Ке ставам и тајер дизајн, ке ставам и и против тупнување на гумите. Тупнување на гумите. Добро и прозорци. Прозорци, сериозно? Треба да ги, чекай, да ги затемнам вака. Фул темни. Све е стајано, мислам, така. Ајде. Излега кул. Ова е rear wheel drive. Леко кави гуми има, што е ова, бе? Диди. Леко кави траки, ей. Чеки. Ајде сега да отвориме сите врати и да ја гледаме. Внатре, чеки, имам ли у мене флешлайт? Да, бе. Јао, има три пе... What the fuck? Дали тоа е со клач? Сериозно, оваа кокола со клач, окей. Видиме нешто. Гепеков! Не е нешто огромен, али ај, за оваа кола е таман. Видиме овдека што има. Тога има, леле, овие ми се свијат много, овие се седишта, вративе се... Изгледаат 3D, ама се код 2D, види, what the fuck. Окей, ова ми се свија веќе. Ова ми се свија веќе. Од дека нема ништо. Да видиме позади. Ја, каква е, леле, каков гъс има и. Арррр. Ајде да видиме внатре. Внатре, гледавме преска, све е исто. Воланот е тој. Ајде сега да гледаме брзина на аеродромот. Окей, стигнавме. Now, let's go. Ајде, влагаме во... Прво лице. Стискаме спейс, газ и 3, 2, 1... Стотка. Ајде 120. Уф. Добре. 3, 2, 1, сега. 60. 80. 100. 110. 100. Дајте 120. За малце се. Тоа е. Инаку пак е прејака. Епа тоа е тоа за денеска. Ако сакате пак да правам како ова видео, тоест car review, ставете лайк и коментар. Фала ви најмногу што гледавте. Ставете лайк, subscribe, share, comment и се гледаме во следното видео. Peace!